Картинг возам веќе 12 години, каде што мојот интерес се појави со љубовта кон автомобилизмот и љубовта кон формулата. Оваа година се натпреварува во АКЛС картинг лигата во Србија и тоа е целогодишен шампионат, составен оваа година од шест натпревари, каде што се возеа во три држави, односно во Србија, во Унгарија и во Хрватска. Со тоа што оваа година го освоив шампионатот, втора година по ред, со победа на четири натпревари од вкупно шест. Првото искуство за возење картинг беше многу интересно, со тоа што се сеќавам на советите дека беа дека е многу поразлично од било што, дали автомобил или во некоја игра, некој автомобил што сме го возеле виртуелно, со тоа што картингот нема амортизери, нема сервоволан и е многу све попрецизно и треба многу да се пази кога ќе се вози, но сите тие работи мене не ме уплаши и беше многу забавно искуство првиот, така како мини натпревар со другарите што го имав. Подготовката има два дела. Едниот е физички дел, што е ван стаза, треба да се одржува многу кондицијата, додека вториот дел од подготовката е на самата стаза на која се натпреваруваме или сепак на домашната стаза, каде што се возат тренинзи да се усоврши стазата, се испробуваат нови линии, се испробуваат картинг возилата како се однесуваат на таа стаза и при тоа со усовршување на тоа може да се пристапи кон натпреварот. Прв пат започнав да се натпреварувам во 2018 година на државниот шампионат на Македонија за рентал картинг и од тогаш до сега, освен во Македонија, си имам натпреварувано и во Бугарија, Грција и Србија. Дел од мојот најголем успех е да се стане шампион. Такви успеси ми се шампион на Македонија во државниот шампионат, шампион на Грција во ендуранс категорија, двократен шампион на Србија во АКЛС картинг лигата и вице-шампион на Србија во истата лига. Понатака мои размислувања за натпревари со картингот е за да се оди на поевропски, светски натпревари, како што е наредниот натпревар во Шпанија, каде што ќе одам на Пакетес Кап, и наредната година во Италија на стазата Саут Гарда картинг, каде што на овие натпревари учество завземаат преку 200 светски најдобри возачи и да си ги мерам тамо силите, да видам како би се пласирал тамо. А додека секако најголемиот успех што би сакал да го постигнам е да продолжам и во наредни категории, дали со Формула 4, Формула 3 или некоја светска автомобилска категорија.